Борче, проширувањето ќе се најде како дел од конечната изјава на самитот од самитот во Словенија, тоа ќе биде спомнато во конечната верзија, сепак како што дознава Канал 5 од високи дипломати во неофицијално од високи дипломати во Европската унија, таа изјава ќе биде балансирана, односно во неа ќе биде спомената амбицијата на Европската унија за проширување, но во исто време и потребата од внатрешен развој на Европската унија, односно капацитетот на Европската унија да прими нови земји членки во Унијата. Истите дипломати неофицијално велат дека председателот на Европскиот совет Шарл Мишел активно работи на изнаоѓање на решение помеѓу Скопје и Софија, дека работи на градење на мостови помеѓу двете држави со цел деблокада на процесот, но дека ситуацијата е помалку тешка бидејќи и Македонија и Бугарија се наоѓаат во предизборен процес. Во предвечерието инаку на самитот ЕУ-Западен Балкан во Словенија, македонскиот државен врв е во дипломатска офанзива. Очекувањата се дека од самитот во Словенија Македонија ќе добие јасна и недвосмислена поддршка за деблокада на европската перспектива. Да ги погледнеме тука изјавите од премиерот Зоран Заев и вице-премиерот Никола Димитров. Тоа што го очекувам од ЕУ самитот за Западен Балкан е јасна и чиста порака дека местото на Западен Балкан е во Европската унија и дека за тоа е подготвена Европската унија, секако согласно сите чекори кои што соодветно секоја земја треба да ги направи. Декември месец, 14 или 17, не знам точно колку е General Affairs Council, односно Советот за општи работи или Советот на министри на Европската унија, каде што се носи одлуката и тука треба да се донесе одлуката, а до тогаш ќе имаме завршено избори и во Северна Македонија и во Бугарија. I think there will be more tangible and concrete encouragements for the region. This summit is not a decision making summit, but it's important because the way politics work is with words. It's important to leave a trace, a commitment, that then can an action will follow. Да, инаку во дипломатска офанзива е и шефот на дипломатијата Бујар Османи, кој денеска во Берлин се сретна со германскиот министер за надворешни работи, Хајко Мас и со државниот министер за Европа Михаил Рот. Во фокусот на разговорите, како што соопштија од македонското МНР, секако дека станало збор и за спорот со Бугарија, а Османи порачал дека Балканот географски не е на европската периферија и затоа не смее да биде ниту на периферијата на политичкото внимание. Тоа се сите детали што ги имаме во моментов. Уште еднаш за крај ќе повторам дека проширувањето на Европската унија со земите од Западен Балкан ќе се најде во конечната верзија од изјавата од самитот во Словенија. Ова е неофицијално според високи дипломати во Европската унија.